Соединетите американски држави се вклучени во процесот тука се да помогнат и охрабрат, но решението за спорот со името мора да го најдат Скопје и Атина и тоа да биде взаимно прифатливо. Со оваа порака дојде Вес Мичел, помошникот државен секретар за европски прашања, кој е во прва посета на регионот. Според него моменталните услови за решение се подобри од било кога, а Македонија направи значителни чекори во таа насока. САД е посветена на овој процес, јас самиот сум посветен на овој процес. Во исто време препознаваме дека единственото решение е решението кое што двете земји самите ќе го постигнат меѓу себе. Ги препознаваме чекорите кои што и Македонија и Грција ги прават. Ние сакаме да дадеме поддршка, но сакаме да дадеме поддршка на единствен начин. Ова не е наша одлука, ова е одлука за вас и за Грција, но можам да ве уверам дека ќе бидеме вклучени. Примерот Заев ја повтори оценката дека процесот е во финална фаза и очекувањето тој да се реши на достоинствен начин, но доколку преговорите запнат, не е исклучи можноста да побара помош од Вашингтон. Кога ви е тешко, мачно, чувствително, убаво да ви повикате пријателите. Тоа е така и во животот. Ако е биде потребна помош, јас очекувам од пријателите помош на принципелен начин. Да ги охрабри двете страни, да се изнајде решението, за да конечно и граѓаните на двете земји го дочекат и бенефитот или придобивките од ваквото решение. Очекувањата се спорот да биде затворен до јули за Македонија на самитот на НАТО да стане 30-тата членка на Алијансата. Мичел без ветувања. Вратата останува отворена, но поканата не е поврзана со точен датум или настан. Дали Мичел ќе биде тешкашот што ќе помогне да се затвори конечно спорот зимето, за сега е тешко да се предвиди. Но едно е јасно, Соединетите Американски држави годинава сакаат да видат Македонија во НАТО.